Најкорисен изум за човештвото според Томас Хобс е јазикот. Зборот комуникација во најшироко значење потекнува од латинскиот збор комуникацио, што значи општење меѓу луѓето, животните и машините. Процесот на општење меѓу луѓето и машините не се смета за комуникација, бидејќи комуникацијата е општествен процес, специфичен само за луѓето. Комуникацијата во најтесна смисла на зборот представува свесна човекова дејност. Таа кај животните се базира на инстинктивно рефлексивните механизми. Средства за комуникација би биле зборови, гестови, мимики, цртежи, музика и така натаму. Со комуникацијата се пренесуваат различни значења. Знакот се јавува во процесот на општење, не е природна појава, не е средство. Разбирање меѓу луѓето со помош на знаците можно е ако знакот има исто или слично значење за учесниците во комуникацијата. Предметите и појавите сами по себе не представуваат знаци. Знакот не е средство затоа што тој нема друга функција освен функцијата комуникација. Комуникацијата постои пред и независно од знакот. Главната функција на знакот е соопштување нешто некому. Семиоза е процес во кој еден објект или појава игра улога на знак. Семиотика представува дисциплина која го проучува процесот семиоза. Основите на семиотиката ги поставил американскиот логичар Чарлс Сандерс Пирс. Логиката и семиотиката представуваат синоними –